63-годишниот Стоиле Стоилов од село Цера во Штипската клиничка болница е спасен во последен момент. Него премрзнат и немоќен го пронашол непознат во дворот од Чупа, каде што Стоилов живеел сам без храна и огрев. Непознато лице го донело во болницата и прегледан е од страна на интернистите. Моментално е во стабилна состојба, меѓутоа примен е во тешка здравствена состојба, така да згрижен е, значи, ја прима потребната терапија што треба да ја прима и е под надзор на интернистите. Пред да биде пронајден, Стоилов се греел на отворено, но уморот и долгата бесоница го совладеле, па се обидел да се засолни во блиската шупа. Ако дојде тука, на таму на шупа, легнал бех, лежах една вечер. И? Од таму зема па дома однесува. А тоа не беа дури тие со кола. Не знам, комшиите, не ли там. Сега Стоилов за извесен период е згрижен, но неговата животна иднина е неизвесна. Најверојатно до празниците тој болницата ќе мора да ја напушти, поради што утре ќе го посети социјален работник. Тој на Стоилов веројатно ќе му понуди покрив и барем еден оброк на ден, се до одминувањето на ниските температури.